Како благодарност за успешната соработка со волонтерката од Турција Чидем Таштан и Основното музичко училиште Ристо Јуруков, на 10 октомври 13 членови на оркестарот од ово училиште ќе заменат на петдневна екскурзија во Турција, каде ќе учествуваат на Балканскиот концерт на народна музика. Тие таму ќе се претстават со македонско-турски народни изворни песни и ќе бидат дел од големата културна манифестација која ќе се одржи во Република Турција. На 11 настапуваме во Бурса, каде што ќе се презентира истиот концерт кој беше даден на македонска и турска музика во месец јуни на Правниот факултет во нашата општина во Кочани. Овој пат надополнета со уште некои нови композиции. Еве, сега ќе се дава во Бурса и истиот после два дена ќе биде презентиран и во Истанбул. На нивна покана, значи, во Бурса настапуваме на меѓународен балкански фестивал, а додека во Истанбул по покана на претставници од културата во општина, во нивната општина. За тоа како започна соработката со волонтерката со прекрасен глас Чидем Таштан, еве што ни изјави директорката на Музичкото училиште Елизабета Георгиева. А таа во нашата општина е дојдена како волонтер, каде што нејзините домаќини ја донесоа во нашето училиште, за што еве му благодариме на Тихомир, како љубител на музиката, таа многу добро, многу убаво пее, има многу убав глас и сакаше да присуствува, да ги минува дел од деновите во нашето училиште и, ако имаме можност, да ја дадеме да учествува во некој дел со нашите ученици и наставници. Бидејќи тоа беше многу близу пред патрониот празник на нашето училиште, каде што се веќе подготвуваше програмата за патрониот празник и ја вклопивме во дел од таа програма, со што таа беше многу среќна и задоволна и на тој начин и започна комуникацијата и врската помеѓу Чидем Таштан и нашето училиште. Многу сме задоволни, многу ми е драго што еве се продлабочи на ваков начин и можеме да гостуваме и ние во Турција и таа повторно да дојде кај нас и ни отвара многу можности и за понатаму. Концерт на народни изворни песни ќе одржат и на завршниот ден од манифестацијата Денови на Кочанскиот ориз, каде што ќе настапи оркестарот при ово училиште заедно со Чидем Таштан. Ќе настапиме со оркестарот во училиштето, кој е ново формиран од минатата учебна година, во која учество земаат заедно наставници и ученици од училиштето. Минатата учебна година направивме еден концерт со Чидем Таштан од Турција, каде што беа испеани турски и македонски народни изворни песни и концертот беше доста успешен, така што еве и од општината ја поканија таа да биде дел од оваа манифестација годинава и ќе земат учество на затворањето на манифестацијата, каде што ќе се претстават повторно со дел од македонските и турските народни изворни композиции. Основното музичко училиште Ристо Јуруков покрај овие активности најавува реализација и на други во текот на оваа учебна година, меѓу кои настап на дел од учениците заедно со вработените во Истанбул во месец април.